Здраво, у последниот зрак на сонце. Сакаат да одат на избори, додека медиумите ги контролираат и ги купуваат, како што видовте. Пред 2 дена покажавме дека само на дента веднаш после Куменовските настани. Ние Скопје се уплашивме, вие уште поблизу. Знаете дека во тоа време Кумановци и пола Македонија се плашеа што ќе биде од државата. Тие во понеделникот, уште не се знаеше што ќе се случува во Куманово, тие по 2 милиона речиси евра на Сител, на Канал 5, на Албан. Така купуваат лажењето и така обезбедуваат пропаганда. Избори без нормални медиуми и чисти збирачки список нема да има. И ве уверуваме така како што минатата година кажавме, ќе има избори, ќе има преодна влада и Груевски нема да биде премиер, еве го, сите 3 работи ги реализиравме, така ќе го оствариме и ова друго. Не може државата да биде многу богата, а цел народ сиромаш. Ние сакаме да се сврти работа. Ако може власта повеќе треба да штеди, нема мерцедеси од 600.000 евра со телевизори за децата у позади, нема да има со масажерите ги заборев, нема да има плацови горе со Луи 14 намештај што го нарачале за владата, нема да има тие работи. Ама поише пари да остануваат кај граѓаните. Предвидуваме зголемување на минималната плата и предвидуваме просечната плата во Македонија да можеме да ја дигнеме до околу 500 евра, над 29.000 денари. Не е многу, не е премногу, пак е фалат. Ама да биде поголем буџет од семеен. Предвидуваме сите кои што имаат пониски плати, дополнително државата по 10% од данокот да им го враќа. Предвидуваме од ДДВ-то све што купувате, еден дел од ДДВ-то да ви се враќа во домашниот буџет. Да се укине радиодифузната такса, да се врати ефтината струја, да се намалат трошоците фамилиарни. Во делот на економијата главен акцент ќе ни биде подобри плати за реални работни места. Да се живее нормално. Сите доаѓаат кога ќе дое времето за гласање. Ќе дојат пред ноќе, ќе дојат, им дават на луѓе по една вреќа, со една вреќа брашно ги лажат. Такви мајмулуци си прават овде. Знаете како? Јас имат пари, они имат сега пари. Кога немаш, секоја помош ти треба. Тачно. И пораката до сите, и до вас, до сите во селото што живеат, земајте им. Знаете зошо? Од ваши пари е купен. Никој од нив не извади од мајка му и баба му и дедо му имотот па да го продаде за да дава пари. Не, се е тоа искрадено. Значи, има моменти кога власта до сега казнуваше, доаѓа моментот кога народот ќе ја казни власта. Од тука на Атар, на село Средно Конјене, нема никаде да се помине од една на друга страна. Мислам да може со земјоделска машина, со трактор да се помине, да би се работила. Мора да се кружи 3-4 километра. Сега ќе ви кажам, еден дел од кредитот, кој што овие се гради со кредит. Македонија се задолжи 800-900 милиони само за овие кинески договори. И точно една од обврските беше дека треба да се допунска инфраструктура да стои, како за пристап до различните овакви, и во периодот на изградба. Стои тоа. Ама знаете како, чувме ние дека за еден од овие договори, Груевски лично зел 16 милиони евра. Се мислеше дал 16, дал 18. Да не било многу 18, пошто 16 малку било.